Во почетокот беше темнина и тишина. Црн, тежок мрак. Во мракот звук. Тешка капка восок. Тап, плисок. Глув на студениот камен. Мрачен поглед, тешка рака, дамќон мастило, тивко биење на срцето. И тивок шепот: од почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Словото беше Бог. И тивок збор: но дали паѓа дождот од Бога еднакво врз сите, а не сија ли сонцето за сите? Не дишеме ли сите ист воздух? И еве, низ светот на христољупци, светлозрачен спомен на нашиот преблажен татко Кирил, нов апостол и учител на сите земји, кој што огреа на земјата како сонце со вистинска вера и убавина, како сонце на трисушното божество, осветлувајќи го сиот свет. Овој преблажен отец и учител наш ја остави сета убавина на овој живот, домот и богатството, татка си и мајка си, браќата и сестрите, за на словенските браќа, кои беа во незнаење и гревовен мрак, да им биде пастир и учител. Затоа да биде блажена твојата уста, о блажени оче Кириле, а од неа се источи духовна сладост. Блажени се твоите златнозрачни очи, кои го одзедоа неразумното слепило од нашите очи. Блажени се твоите прсти, кои ја напишаа слободата на мојот народ. Блажена да е твојата пресвета душа, што ја излекува нашата душа од струпјето на гревот и всади разум во нашите срца. И до ден денес, ако некој ги праша словенските книжевници, кој ви ги створи буквите и ги преведе книгите, сите знаат и одговарајќи ќе речат: Константин филозоф, наречен Свети Кирил, тој нам ни ги создаде буквите и ни ги преведе книгите, заедно со брата си Методија. Нивниот труд и подвиг надмина сѐ, како деница, која го огрева најпосле, и својата светлина ги облева сите ѕвезди, а тие го осветлија нашиот народ, кој лежеше во мракот на несознанието. Нивниот јазик источи слатки и животворни зборови. Нивните усни расцутија со премудрост. Нивните прсти поставија духовен органон и го украсија со златозрачни букви. Од нивните усни се напоија жедните за разум. Со нив мнозина се насладија со животворна храна. Одзидуваа, одзидуваа окови на вековно згуснат мрак. Ронеа, одронуваа камени препреки со влюбениците на зборот до блесок на сончев зрак. А сега окото поостро гледа, каменот сјае и блеска, срцето возбудено чука, светлината нежно игра, а зборовите искрат и лебдат. И нема повеќе мрак, тишина и темнина, студенило и жед. Вечен да биде споменот нивни, вечно да биде делото свето, а во манастирската смиреност, пред светата фреска, нивната слава вечно ќе блеска.